Благодарам, почитуван председавач. Почитувани колеги пратеници, имаме еден обид за насилно и неделовничко однесување во собранието од оние кои што 3 години не учат на демократија и на слобода на говор и на презумпција на невиност, денес само затоа што имаат ограничен временски рок кога треба господинот Заев да го испорача она што го ветил и тоа што го каже господинот Адеми, цената која што треба да се плати. И сега деловникот треба да ја плати цената за неговата политичка амбиција од аболициран криминалец да стане председател на владата. Никој нема против никого да има амбиции, ни за оние кои што се аболицирани, ни за оние кои што не се аболицирани. Но не може тука деловникот да биде жртва и слободата на говорот на пратениците, избрани од народот, да биде помалку важна од изборите и од изборната демократија, а најважно да биде тоа што е договорено после изборите. Како може пред изборите да ветувате една програма, ефтина струја, скапа струја, екстерно тестирање, минимална плата, просечна плата, а после изборите ги измамите сите граѓани и се договарате за една уцена, подпишана и заверена во соседна држава, која што уцена сега треба да биде главен предмет и програма за работа на ова собрание, и затоа говорите на пратениците да стануваат неважни. Во ова собрание сите пратеници се еднакви, и нема ни еден пратеник да дозволи да му биде ускратено правото, кое што му е дадено од граѓаните на слободни избори да ги застапува и да го каже тоа што граѓаните го овластиле и го мислат. И сметам дека, без разлика на обидите, да се создаде само поголема тензија и да се оди преку политичко или неделовничко насилство, треба сите да постапуваме согласно деловникот кој што важел од основањето на ова собрание па до денес. Не може започната точка и започната расправа да биде прекината само затоа што на некого му се брза да ја испорача ветената платформа која што е уцена за некој да стигне на власт, мамејќи ги граѓаните и носејќи ги до еден свршен чин пред еден проект кој што е штетен за државата, а не бил предмет на изјаснување на граѓаните на Република Македонија. Не може граѓаните да бидат измамени, уште помалку нивните представници во собранието кои што имаат полно право да ја користат оваа деловничка можност и оваа точка да го искажат своето мислење. Благодарам.